Јас сум денес единствениот што успеав да дојдам од бројните вработени што беа задржани од обезбедувањето во ФН Индустрија со една цел, да дадеме поддршка на судот и на институциите што побрзо да донесат одлука и да не дозволиме повторно да бидеме изманипулирани од фирмата Енакот, која три месеци не лажи и никако да исплати плати или пак да даде прифатлива понуда, а само бара понатамошни одлагања од судот. Со ова ни се нанесува директна штета нам како на вработените, а секако и на фабриката која сега треба да работи, но и на сите кредитори кои имаат огромни долгови за наплата. Верувајте, не беше лесно да дојдам, но ги претставувам сите 850 работници на ФЕНИ. Раководството на комбинатот направи сѐ за да не спречи во оваа намера, од закана и притисоци за бркање од работа до недавање на превоз за да дојдеме, па кај без плата, од сопствени средства собиравме пари за да можеме барем дел да дојдеме за да испратиме јасна порака, а таа порака е: судот да не дозволи натамошно одлагање, одлагањата се на наша штета, колку побрзо судот донесе инвеститори кои ќе ги превземе сите обврски во кои испаѓаме ние како вработени и нашите плати. Сакаме и да истакнеме дека покренавме постапка за промена на синдикалното раководство, зашто претседателот воопшто не постапува во согласност со нашите интереси. Напротив, сите негови изјави се диктирани од раководството на ФЕНИ и Енакот. Тој воопшто ниту не консултира, ниту не информира за неговите постапки, дури и вчерашната негова изјава е дадена скришно и надвор од фабриката. Затоа ги молиме медиумите во иднина да не ги земаат предвид неговите изјави како претставник на синдикатот и работниците, туку како претставник на сегашниот менаџмент и бугарската Енакот, и уште ги потсетуваме институциите дека има конкретни виновници што ФЕНИ денес се наоѓа во ваква ситуација, кои успеа да го тргнат вниманието од себе. Бараме надлежните институции во целост да ги истражат нивните постапки и соодветно да одговараат за штетата. Зошто не избирате нов синдикат, ако веќе не го сметате палетот за легитимен претставник? Па, чекаме да помине рочиштето, па да видиме што ќе одлучиме.